било каква победа, пораз не е прашање тука, ме разбираш? Битно е да влезат овие деца, да се такмичат, да се осетат дека се дел од нешто. Слоганот на специјална олимпијада е „Дозволи ми да победам, но ако не можам, дозволи ми да бидам храбар во обидот“. Сега моментално работиме на програма за млади атлети. Млади атлети е програма од 2 до 7 години. Ние малце ја проширивме до 11, ја ставивме. Не се само со интелектуална попреченост, него и доаѓаат и овие со Церебрална? Не церебрална, со аутизам. Тука спаѓаат многу со аутизам дечиња. Имавме од ГИС еден проект каде што буквално 8 месеци траеше и го видовме тој напредок на детето од кога ќе дојде, како не може он да соработува со волонтерите, него и на крај како правиме завршна приредба, представа, каде што он сам ги прави сите вежби. Таму имаш скокање на јажиња, протнување. Тоа е life changing. Да, да, да. Човече. Тоа цел живот понатака, тоа е друг. Да, да, има доста напредок, самите родители го приметуваат тој напредок кај атлетите. Кој сака да даде интро за Даци? Сам да си даеш? Еве, јас. Жаре, ти дај му малце. Ти дај му. Драгане. Жаре ќе да. Ти подбутни го, ти подбутни го и онда продолжи. Специјална олимпијада, Неотел, 3x3 баскет, дечко, крајот не ти се. Кажи сега, уште нешто, си скопини уште. Имаме уште две-три работи. Најновата, сега почнуваме исто нов спорт, тоа не го знаеш уште. Да, браво. Да, тоа ќе биде текбол се вика. Прв анаунсмент си тука? Па не баш прв, ама соработка со Црногорците повторно правиме некоја. Добро. Ќе правиме некој Адриатик тур. А што е текбол? Текбол е серва, ама на маса. Серва. Серва, да. Со глава? Со глава, со нога, со три пати. Исто, буквално серва, само на пинг-понг маса. Па, дечко, ние тоа у сала го играме, крв се вика, она. Да, може. И тоа буквално Роналдиньо, не знам, Пујол, Реал Мадрид, сите го користат, сите клубови ја Абе, користат. Чекај бе, онаа маса на коше, абе, сум видел Рики у Истра кога беше, имаа таква маса. Закривена. Закривената, да, и ова е сега, премногу интересно, ова е сега нов спорт, го официјализира, да, и ќе стане олимписки спорт наскоро. Не бе. Како бе олимписки? Олимписки ќе биде ова. Исто така. Колку спортови има, се мучат со Не, ова ќе биде олимписки, многу добро на светска сцена, мислам, Ама презабавно е. Сега ќе има 27-ми, ќе има европско првенство во Јане Сандански ќе биде тоа. Не бе, што збориш? Да, Текбол федерација си го организира. Многу интересно. Текбол федерација како настанува? Вие ја направивте или? Не, постои кај нас во Македонија, си имаат направено веќе луѓето што треба. Ама ние тука сме со масите и со афирмацијата на спортот. У, браво. А другите неколку? Кој? Чекај, да. Не, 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 кажи. Ова не е за џабе тука, не е случајност. Да, тоа е. Нашите верни гледачи ќе приметат ново реквизитче. Ова е официјална топка за 3 на 3 баскет. Да. Мене тоа многу ме интересира. Не заборавајте за ова да ви кажам. Како почна стварно, ја никад те немам прашано, не знам. Што е твојов удел у причава? Целиот 3x3 е мој удел во Македонија. Што бевме 195 на светска ранг листа, сега сме на кај 32, 28 ни беше најдобриот. Како почнеш ти у причата? Како што ти си постоеше, има ти федерација? Федерација има, све има. Јас здружение сум под Кошаркарска федерација, јас имам потпишан договор со Кошаркарска федерација, веќе пета година, шеста ни оваа, што веќе функционирам, имаме доста голем напредок. Чекај, извини, тебе ти текна да си направиш здружение за 3 на 3 баскет, да си отидеш да си направиш договор со... Полагав прво нека лиценца таму што треба за па еден. Тоа, кој е патот? Што? Органајзер да бидеш на тие Организатор на настани. На настани за со официјален ФИБА организатор. Значи ти кога тргна да го правиш тоа, целта ти беше тоа. Ја правам здружение за да имам право да држам официјални 3 на 3 настани. Сега ќе ви ја кажам приказната, уште усредно си имав идеја да направам некој баскет турнир, пошто од Ѓорче сум и кошот на Шицка е многу позната во баскетот. Кај тебе кош? Да. Жаре бил кај мене. И тука тргнува некоја приказна, уште у средно си имав направено, викам, леле, баскет турнир, вака, така, и 2010 година испаѓа 3 на 3 као текболот сега, да биде официјален спорт, ФИБА го зима и вика, ова ќе биде официјален спорт. Која година, извини? 2010. Да, скоро е. Као, ја одамна 3 на 3 мав, добро. Ама добро, ние мавме селски баскет у мал. Селски Овие баскет. Не бе, и со турнири, правила, бе, ама турнири. Нема сигурно по овие стандарди. ФИБА смислува правила. 12 секунди напад. Е, да. Добро. 10 Чистење на минути се игра. топката. 10 минути се игра. Кој прв до 21 завршува или 10 минути. Ако, на пример, до 10 минути не заврши, 16-15 е победил, тој ќе има поише. Јасно. Си направија правила ФИБА и 2010 Нема изведување ако примиш кош, одма ја Знам, бе, даваш. знам, знам. Да, и 2010 се формира тоа, ФИБА 3x3, 2017 станува официјален олимписки спорт. И сега на овие олимписки игри на претходниве, 3x3 беше За прв за прв пат на сцената. Добре, ја по грешка, Во Токио, да. Ја по грешка го кажувам 3 на 3. Па, 3 на 3 е наш. Има, не, 3 на има 3 3 на смеам 3, да викам. зависи, да, може и 3 на 3. 3x3 е the official. 3x3 е official. Јасно, Со иксот, со јасно. све. Да. И 2017 година, случајно идам во Црна Гора, во Бар се организира првиот турнир, они го организираат меѓународно. Као official? Official, да, јас гледам ова, викам, ја у септември ќе го правам. Немам подлога, немам ништо од ова. Да, тоа ќе да прашам, знам дека има подлога специјална баскети. Баскети. Доаѓајте, викам, на 15 септември, јас правам турнир, како ќе правиш? Абе, На ќе најдам организатори, пари. бе? На организатори, викам, дојдете со мене, викам, јас ќе најдам, вие донесете све што имате опрема. Кош, мож, Све, баскети. све, све, подлога, кош, ја тука наоѓам трибини. А Има Црногорциве трибина, веќе сцена. имаат како институција за тоа. Да, веќе формира неколку месеци пред нас и сега го Во формираат. истиот формат, здружение да, да, со да, значи, федерација. Да, истиот формат, буквално. Сите, мислам, цел свет така функционира. Ние сме посебно здружение кај што можеме да работиме со федерација или како приватни организатори. Океј. Ние сме со федерацијата, Со потребните лиценци. со потребните лиценци, да. Мора да ги имаш тие положено за покрај таа лиценца мора да имаш три турнири годишно за да имаш репрезентација, мора да имаш не знам колку регистрирани играчи за да имаш репрезентацијата да се натпреварува на европско, на светско квалификација и така. А што е на ранг листа што ја има Цого, што е нели најдобар Па, ранг Македонец? листа, да, Како и се вака се, тоа е тенис. Чекај бе, ти многу знаеш, ја ништо не знам, ја ќе го вратам Ајде, дете врати го кога прво. бил. Дете кога баскет имаш мано. Имам, да. Ти си да, со да, кошаркарска јас сум со позадина. Да, ама како дете, до Кумот 15, му е 16 години. Дека мене ме Актуелен. интересираше зашто ти текнало. Не, имам И кошаркарска зашто? позадина, да, плюс сум кум на црногорски репрезентативец, еден, кошаркарски. Добро. Имаше баш постави најмногу Значи поени ти во си АБА си лига. страствен кошаркар, Да, да, да. тесно поврзан со друштвото ми е баскет одамна. Црвена звезда. Ама што да правам ја на ова поле, ќе бидам организатор. Да, така Е, беше баш. сега, рипа и 10 години, кај дојдовме до турниров во Македонија. И 2017 за два месеци организираме турнир. Топ, луѓето не знаат што е ова, бе, вика. И кај беше први? На Сити Мол тоа? Не, не беше на Сити Мол, беше на Фонтана во парк. Еј, јако. Поентата на 3x3 е да се организира на урбани настани, значи локации, уствари, на урбани локации, настан да биде што поурбан, покрај квалитетот, покрај кошарката, значи тука и ентертејментот е многу битен да имаш. Значи не е битно само и да изигра и тоа е тоа, него буквално целиот склоп. Публиката да е блиску, Публиката, да, енергија све, тука, све, све. урлање. И имаме Анаунсер. 35-6 турнири и преку 1000 играчи што имаат учествувано на нашите турнири. За тој првиот, како пушти муабет за уопште да ти дојат кошаркари? Facebook, Instagram, викнав од страна и екипи за да покажат од Србија. Ги канев, ги молев, дојдете, седма екипа у свет. Тие свет најдобри, седма екипа у свет. Драган Биелица тогаш. Тие немаат онака тарифа само за да се појави? Па Сега не, имаат. немаат тарифа, знаат дека ќе го освојат турнирот. Овие нашиот тим го викна Марко Дујковиќ, кантина баш се формираше тогаш, 2,100 ние го викаме, 2,26 е висок. Ја нема никој да не победи. А дечки од Олим доаѓаат по 1,80 сите. Не можеше тој кош да даде. 1,80 не можеше кош да даде. Никако. Дечки ви играа баскет, ептен, таму у Србија многу е популарно и стварно за тоа се број еден. Па нели најдобри се на свет. Најдобри се, да, веќе. Најдобри играч е Булут. А седмиот тим? Не, Булут Стојачиќ, сега Булут више во историја пензионира. А, он има игра Биг 3. А Булут има играно во Кожув, кај нас, прва лига. И 5-6 години покасно е најдобар на светот во 3x3. Во 3, он прв фаќа уште 2012. Чекај, на како и на Душан Д, Булут, Душан, Душан Булут, да. Душан, го знам, Кожув го знам, да, го знам Душан Булут. И тој 2012 фаќа 3x3, најдобар на светот. У тоа Кожув, професионална кошарка, значи не е некој да речеш NBA. Тој има кај нас со Кожув играно. Да, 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 да. Вау! Владче, мислам, има играно со Булут у екипа, бе. Да, Владче има играно. Тој неколку пати најболи светски 3 на 3. Најболи светски. Колку пари зимаше за да се Србија појави? Се колку пати прваци? 100 пати. 5-6 пати се сигурно прваци светски. Ја имам гледано финалиња со Америка. Да, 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 и ги тепа. Квартал. И најинтересно е што Булут од 3x3 го бараат NBA, да, Big 3. Ice Cube што направи? Да, си формираат своја лига исто 3x3, само 3 Ice Cube бе раперов. Само што е таму, на пример, имаш за 5 поени шут, за 4 поени шут, за 3 поени, да, да, буквално. Игрица, бе. Нешто слично како 3x3, да, така го имаат направено и многу интересно. Таму е сега? Таму беше, сега пак игра 3x3, ама и иде таму летно време. Таму и грдни пари лапал сигурно. Сигурно, сигурно. Убав договор, бро. Он го беше амбасадор на Big 3. Иако играат познати бивши Кенион Мартин, NBA, бивши NBA игра таму, топ се. И сега 2017 стартуваме, да. Мене тоа ми звучи како на многу луди како локации подвиг. На како многу успеа за прв пат за толку кратко време луѓе, се конекции, поклопија сите пари, спонзори. Сите коцки се поклопија у два месеца. Раскажи ми ја таа прича. Доаѓам у Скопје, што ќе правам, отварам здружение. Тоа, а турнирот више тече дека ќе се организира. Не е ни отворено уште. Не е ни отворено уште здружение. А лиценци, време? Тргаме со, идеме со црногорците, они имаат све више и Аха, доаѓаат, окей. да, они ви помагаат тука на нивни грб све. Тргаме, доаѓаат они со цела, со суди, со записничари, со цела се што има се носат навака, колку да помогнат само. Браво. Ние, јас собирам екипи, еден, друг, трет, пет и се собра 12 екипи, дури од Битола, Прилеп доаѓаа да играат. Некои добри јаки наши имиња? Имаше, кај нас играше од прволигашиве некои. Мите сега е во Кина тренер таму, он прв беше тоа се Мите газеше 3x3, многу да. После тоа се приклучи Ервин Цого, он стана најдобар во и беше талент као дете, кошаркарски талент беше. Ама кога го викнав прв пат, му викам: "Цого, да играш баскет?" "Шта е тоа баскет, бе, ај само пропаднати кошаркари, бе", ми каже. А сега е Сега е запален само од батали кошарка, само кошарка да види. Да, да. Вау. Он играше у Тајланд, у Индија. У Индија, во Цого е наш најдобар 3x3 кошаркар во моментот. Да. И така е, баш е он за баскет, баскеташ е. Баскет, баскеташ, прав баскеташ е. Не се чува така. Доаѓаш тука. Доаѓам тука, организираме Терминот закажан. Закажан све, се молиме со општина. Дане Парк да ви го отстапат? Да, Дане Стојковски, тој беше за спорт во општина Центар, сега го поздравам. Он ми помогна многу исто, бивши кошаркар, капитен на Вардар уште од времето, 65-6 години, он сваќа што е поентата и ме гура цело време. Гоци и Чваре ме поддржуваат, им се јавам, поима не знам ни кој е Гоце ни Чваре, викам, За диџеј? Баскет сакам да правам, ама немам пари, му викам. За оваков настан, вика, без пари ќе доеме, колку имаш толку, викам, Гоце, фала ти. И он ни е амбасадор за 3x3. Наш. Тој песна направена, нели? Да. После се, да, хронолошки идеме. Чекај, не Да, издавај да, тоа. Чекај ти. Спойлер. Чекај. После тоа наредна година правиме на руфтоп, на пети спрат на Сити Мол горе. Баскет турнир. Е, ова ми е познато. Да. На паркингот? На паркингот. Ова горе, веќе го знам. Да, од таму со Сити Мол почнува соработката и трае до ден денес. Сега ви се кај кафичите доле, така? Беше, па пак се вративме Да? горе, пошто направија кај кафичите, направија игралишта некои, сега Добро. пак се качиме, ама горе правата локација за стрит Да, баскет. да, добро личи му. На руфтопот е права локација. Чекај, ти рече 30 и нешто настани. Да, да, има по сите Гевгелија, Охрид, мислам, Охрид. Дека, да, јас си знам, мислив еднаш у годината, толку го знам ја. 8-9 настани у годината си имаат Лето кога е на две недели конвојот иде, само ставаат. А секогаш се различни екипи, исти екипи, има лига вака, некоја. Ова функционира како тенис систем. Секој играч може да игра во било која екипа и си собира поени, во зависност од тоа која позиција ќе заврши. По играч? По играч. Не по екипа. Ако формираш, ти правиш турнири, формираш ти, на пример, екипа, тројцата најдобри играчи ти го прават рейтингот на екипата. И сега ти ако имаш најдобар ранкинг ќе бидеш на А1 табела и ќе играш со послаби, ако бидеш, не знам, Да, како тенис. Како тенис систем. Прв со 32-ри, Така. втор со 31-ви, така на. Играчот или екипата? Тројцата најдобри играчи од екипата, од четири, го формираат рейтингот, добро, да, на екипата. И а 50 најдобри играчи во земјата, во земјата ја формираат ранкингот на федерацијата. Значи ти мора и со играчите да играш, да ти игра, да ги тераш за да можеш да направиш некој успех. Полуиндивидуално, полутимски. Да, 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 се така е формирано. Кај ги прават они тие бодови? Не ги прават само Македонија. Не, не, играат кај сакаш. Индија играл, на пример. Можеш да играш во Србија, водат, сите си конкретно бодови. Да, да, си собираат бодови, да. Бе, официјалната федерација 3x3 им ги води, не треба. Тој систем цел направен. Да, не ти Арно рече како тенис. И сега ти иди. Да. Тој турнир вреди толку, тој турнир вреди волку. Има категорија на натпреварување и почнува, на пример, црн, тоа е мастерс турнир, тоа е најјако ниво. Има Final Masters. Оние на спорт клуб што ги даваат? Да, да, на спорт клуб. Тие се мастерс. Тие се значи, мастерс. FIBA 3 на 3 веќе постои како она федерација. Како тело. Ама не, тело. Како сад цело време тенис ќе го користам како споредба. Имаш мастер турнири, гренд, вакви, онакви. Само тука имаш мастерси, за да дојдеш да играш на мастерс, мора да освоиш челенџер турнир. Така, да, слично, да. Победникот на челенџерите, на пример, има 12 мастерси, има 30 челенџери, формираат екипи за на мастерси. Има сателајт турнири, ние тука ги имаме организирано 4 или 5. Победникот иде од сателајт на челенџер турнир и грасрут, тие се локални турнири, така, што си собираат нашите поени и учествуваат на тие сателајт турнири, да, да. Се прави пресек некад на годината. Да, ноември се прави пресекот на годината. Ноември е, окей, бум, ова е најдобрата, ово е тоа, така, што добива тој? Ние, на пример, сега две години поред на Кошаркарската федерација, заедно со Кошаркарската федерација на Македонија, не ставија во тоа доделување на награди, избираме најдобар машка 3x3 екипа и најдобар машки 3x3 играч. Машки зборам, бидејќи, да, на Македонија, бидејќи многу слабо со женската кошарка стоиме и со баскетот. Сум пробал да организирам неколку турнири, ќе се пријават три или четири екипи, а минимум треба да има осум екипи. За да правиш и женски турнир. За да правиме женски турнир, да. Значи минимумот на екипи на турнир мора да биде осум. Да. Ај еден турнир, објасни ми. Еден ден, два дена. Два дена трае, си играат, на пример, 16 екипи. Првиот ден се учествуваат, си играат групите и вториот ден елиминација. Значи, втор ден ти е нокаут фаза, останува секад само полуфинале и финале. Да, не, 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 и четвртфинале. Победничката екипа колку меча вкупно ќе направи? Игра, на пример, три меча во група, првите две екипи идат понатака. Добро, значи три четири екипи, четири групи има по четири екипи. Три натпревари ќе се изиграат у едниот ден и три и три, ако стигне до финале, во другиот ден. Победничката екипа ќе изигра шест натпревари, да. Во еден ден три, во другиот три, уствари. Да. Првиот ден е претежно си играат натпреварите, а вториот ден е ентертејмент, она. Забивачи има, данк контест, три point shoot контест, да, да. Тоа обавезно ни е уклучено. Танчери. Да бе, многу интересно на настан сум била неколку дете, многу е добро. Иначе направивме први у свет, направивме настан на аеродром во Стенковец. Да, ми текна. Што? Затворивте лани, така беше нешто? Да. На Стенковец. Тоа како хангарче што? Како хангар, во хангарот, на, позади авиони, напред авиони и во средина баскет теренот. Оние пропелерчиња на Иле што ги возеш? Многу јако беше тоа. И од ФИБА ми пиша као секоја чест, ова е еден од подобрите. Ова се документира со видео, секаде има на YouTube, да, на 3x3 Македонија може да проверите, таму ги има сите, исто и на Инстаграм и на Джейми. Мене зборете си вие, ја Сега шо е за нареднава сезона, која отвара? Се чека лето? Лето се чека, да, требаше да почнеме, ќе видиме, може ќе се одржи таа зимска лига на YouTube само. Зимска што беше лани, мислам, зимска, да, тоа беше само за македонски екипи, за македонски екипи, колку да се одбере која е најдобрата македонска екипа, за да можеме да си направиме некоја лига внатрешна. Аха. Иначе, први во свет сме исто, организиравме Unified 3x3 за лицата со интелектуална попреченост, специјална олимпијада и 3x3, ова ни е турнирот во Сити Мол. Последниот, да, последниот во Сити Мол. Има таму final, пише, ќе видиш 3x3 final Скопје и ќе ти искочи баш она на плоштад имаше, тој турнир беше исто на плоштад, беше Е, па тој беше, да. Предобар беше. Тој беше еден од подобрите. Како се пријавува екипа на ова? Не може било кој, може ја да си најдам тројца од мало и да се пријавам. Профил на FIBA, ова е, може да играат и професионални и рекреативни играчи. Си пријавуваш профил. Но најлоу левел, како ги кажа ти дека се? Како? Пред челенџерите? Тие се grassroot турнири. Сега за да играш на пример на челенџер турнир, нема на челенџер, се знае, има шест играчи, шест играчи можат да играат и само, мислам, ако ги пријавиш тие шест играчи, не може да игра за друга екипа, више тоа е професионално ниво. А од сателајт турнирот само победникот може само двајца да смени играчи во Ама атрактивноста вака како обичен гледач е што иако е под организација институционална, може да дојде аматер од мало и да игра на турнириве. Да игра и теоретски да победи и да стигне и не го спречува ништо, не мора да е пријавен кошаркар, не мора да има никакви натпреварувачки лиценци, не мора да е, не знам. Ништо, ништо, може да биде до светска. А пак да е дел од официјална организација. Да. Онакво, како се вика, не ми текна зборот. Да, стварно прејако, онака. Да, многу е добро From underdogs може да стигнат. Многу е добро направено. Winter Tour. И сега кога почиња? Има подоле, мислам, го има тоа. Сезонава наша? Нашава сезона од мај се стартува до ноември, стандард. Септември. Да, октомври треба да заврши, ама ние септември завршуваме, бидејќи почнуваат официјалните натпреварувања на прва, втора лига, а ние доста играчи имаме таму. Да, да, да. А Цого што беше сега овие, кај беше, Тајланд и Мајланд? Тајланд имаат турнири таму, доста бараат Балканци. Е, како да го викаат, на пример? Да, да го викаат, му плаќаат, добива плата, си работи за плата, од освоен турнир си добива, да, си живее таму. Кој го плаќа, бе? Од Тајван. Тимот од Тајланд. Тајланд, Тајван, зависи кај игра. Индија беше он, нели, нешто некои стрипани дресови што носеа. Толку е популарно, кај нас има играно Мајк Хикс, тој е Киновлаја го имаат донесено и, на пример, му даваат одреден процент од наградата, на пример, знае дека со него ќе освои. Киновлаја е екипа. Екипа најдобра моментално на кај нас. Киновлаја се Цого? Киновлаја се, да, Мичо, Цого. Тие се толку јаки што си постојат како entity. Да, да, имаат освоено и турнири во Србија и таа е нашата репрезентација. Е, чекај сега, откако ја малце административни прашања. Они почнале како пријавени од мало. Од мало, буквално. Ама откако влегле у бубањот, почнаа да играат надвор од Македонија. Ама пријавуваш пак здружение, фирма, не, нешто, пари. Не, немаш потреба, немаш потреба. Ама чисто еве Киновлаја? Киновлаја си наоѓаат спонзор, на пример, кафичот Киновлаја ги поддржува и го менуваат името. Киновлаја ќе се викаме сега. Ама Киновлаја сега вика играч од странство. Треба му дае пари на тој играч. Нема, да, база на кај, каде е трансферот на пари. Па не, ние плаќаме на еден од победниците. На физичко лице. На физичко лице ја исплаќаме наградата и он му дава пари него. Значи тоа како абстракција само постои Киновлаја, нема. Да. Можеш утре можеш да се вика Жарко Батич, на пример, тимот. Ако УJП да отворам ја Киновлаја 3 на 3 екипа не постои. Нема, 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 нема. Мислам, треба да си отворат они веќе за да можат спонзорски да биде полесно. Тоа сакам да кажам, да, ако за спонзорите да им биде полесно да им даваат средства. Е, така, дека ова е веќе машина, ти пари, трансфери. Ние имавме една идеја да направиме свое, значи, пет клуба да се формираат, па се направи како мини федерација, па да влеземе во тој ваучер систем за да можеме полесно да биде и за екипите и за нас како федерација, пошто ние се молиме за пари да добиеме те од Агенција за млади и спорт, те од Кошаркарска федерација и ги Да, со ваучериве добра шема направена. Да, ваучерите е супер систем. И не влагате се уште па? Не влагаме, пошто ние сме под Кошаркарска федерација, не можеме да се одвоиме. Така налага светската FIBA 3x3 федерација. Да, да, за, не се Мораме да бидеме под, да, со Перо Антич. Немојте да се скарате со човекот, да работете заедно со федерација, се делат. Шајка се со они немаат. Да, се работиме со Перо, тераме, така да. А што кажа со 3x3 во со специјална? Исто да, Ова е од годинава новите? Не, не, тоа од 2017 исто први ги почнаме на тој прв турнир. Ми текна. Они нели доаѓа, ќе изиграат малце и се повлекува. Па немаше као да, турнир, не, турнир. Немаше турнир. Првиот го направивме 2019 за лицава со интелектуална попреченост, иначе таму сум национален директор. Во Тоа е следно што ќе скокне. Да, да, па те гледам нешто ми се, дали почна натака. И баш ми таа идеја, викам, чекај, што да ставам на ентертејмент, викам, ај ќе ги викнам специјална олимпијада, они тогаш освоија злато во Атина, мислам дека беше 2014, 2017 ги поканувам јас да учествуваат кај мене како 3x3, да пробаме некој нов концепт. 3x3 Unified, односно имаш три лица со интелектуална попреченост кои играат во тимот и двајца од нормална популација. На теренот играат две со попреченост и еден од нормална популација. Аха, ако треба јави се, не е проблем. И како само што е во за да не кошарката, така? премине, како што е во кошарката, да. Само за да не премине прелесно незабележана таа информација. Имаме екипа што има освоено златна медала на специјална олимпијада. Во кошарка. Специјална олимпијада имаме освоено многу медали. Многу медали, да. И во Златни. плива, и златни, и сребрени, бронзени. И бронзени, да. Све си има. Специјална олимпијада е пандан на Олимписки комитет, тоа е глобална, најголемата хуманитарна организација во свет. Броиме преку, сега баш оваа година 2023 имаме светски игри во Берлин. Тоа се организираат буквално како што се Олимписките игри, се организираат World Games на специјална олимпијада. Тоа спаѓа под Интернационален олимписки Не, комитет? посебно е ова. Ова е, ова е од Значи не е параолимпијада. Не, не е пара, Тоа сакав да Е, разграничам. тоа сега да те прашам, параолимпијада и олимпијада влагаат заедно, Во ИОК. Паралелно се, така? Во ИОК, да, они ги, тоа се преку ИОК. А знам дека специјална е посебно, посебно е специјално, се организира друга држава, све. Истиот принцип, формирано е од Кенедиеви, пред 60-тина години. А овие Кенеди, да. Добро. И сватиле дека преку спортот, имале они член со Даунов синдром во нивното семејство, и сватиле дека преку спортот многу се напредуваат, лицата многу напредуваат. Да. И така уствари се А и на нив им е многу исполнително. Многу е исполнително. Јас така и се нафатив на таа од желбата, од љубовта што имаат, пружаат про самите атлети. И значи буквално е, не знаеш, на самите турнири, на самите настани атлетите, оно пружаат љубов. Абе, легенди се, легенди, оно, се смееме, се буквално се поднесуваме као со Да, бе, да. Паралимпијада е кога се со физички недостаток, хендикеп. Хендикеп, ова со интелектуален. Со интелектуален да. Хендикеп. Аутизам, и муабетов беше што Македонија има многу златни медали освоено. Многу има и златни, и сребрени, ова на светските игри. Постоиме веќе 20 години. Е, кај нас дали е под МОК или е не, пак не, посебно? Посебно здружение. Како спортско друштво се води? Да, како здружение посебно на здружение граѓани, да. Води специјална, што не води специјална олимпијада, што води? Ние работиме под лиценца. Е, така. Повторна е лиценца тоа од Америка која добиваме, која имаме Таа активности, светската. Која имаме активности кои мора да ги исполниме, финансиите, буџетот се ни иде преку нив, мора они да имаат увид, било какво спонзорство да имаме тука, мораат они да го имаат тој увид. И сега тебе те инспирира, рече тие што земале кошаркарска. Да, кошаркарите кои освоија медалја во Атина, ме инспирира да ги уклучам во 3 на 3 Unified System. Тоа е нова програма на, мислам нова. Програмата е од 2015 Unified. Јасно. Уствари атлети и партнери ги викаме. Атлетите се лица со интелектуална попреченост, а партнерите се од нормална популација. И сега тие во кошарка мешани екипи. И сега само се форсира тоа. Многу интересен концепт. Традиционалниот фудбал, на пример, само да биде од специјална олимпијада, нема да има таков тек на настаните, на пример за фудбалот сега зборам. Добро. А која има, која е Unified, односно seven a side или eleven a side, на seven a side играат, на пример, четворица со атлети и тројца партнери. И сега тука више партнерите ја даваат на структурата, да игра, малце, да. Да има малце подавање, структура, да. Јасно. Има правила, на пример, не смеат да дадат во кошарката 30% поише од кошовите, од кошовите да ги дадат партнерите. Морат атлетите да ги дадат. Кој Раскажи му ситуацијата во LA со Адо, мислам беше со седумте тројки, што беше тоа. Не, со Горијан беше. Со Горијан беше. Имаме Горијан Стојковски, тој ни е најдобар кошаркар. На Батич го знае само и дека е Батич и таму тренира во кросфит. И он беше атракција, он врти на прст, значи ја не можам толку да вртам. Он 2-3 минути, може 5, не знам, да врти на прст и беа во Лос Анџелес, баш во Таму сребро освоја 2011 ли беше или обратно? Не, покасно беше ова. 14 беше ова, 11 беше Атина, да. Во Америка сребро освоја. И, на пример, атракција беше Гого, што знае да врти, сите новинари тука го снимаат, го прават, го ставаат на официјалните видеа, па што ретко кој атлет може да врти, им дава седум тројки во една утакмица. Не може у прва лига кај нас да даде некој седум тројки. Ја у живот немам даено, дечко. Нема, нема. И стварно и на турнири кога ќе го викнам, он дава тројки по 5-6 ги дава сигурно. Абе, добро игра, добар е, сум играл. Многу е добар, да. Он е со која овакво, како се вика, интелектуална попреченост? Па неофицијална, нема некоја. Не, значи, нема, тоа се гранични случаи, гранични случаи се тука. Претежно играат гранични, не потешки случаи, него. Е, така, затоа сакам да те прашам дека во Параолимпијада има степени. Не, ова се гранични. Пази, таму на пример и тука имаш степени. Идеш на пример на светските игри, имаш дивизионирање. Ти прво, така. Ти прво праќаш резултати. На пример за пинг-понг колку може да префрли атлетот ако имаш партнер. Колку атлетот може да префрли на масата. Колку пати, да, колку пати. И сега таму кога ќе стигнеш, пак имаш колку може атлетот. Ти ако кажеш 25, а може он 5, може да те дисквалификуваат. Океј. Има така правила. Се одредуваат, така се одредуваат дивизиите. И сега, на пример, ако атлетов може 10 пати, другиот 9, другиот 11 и ги ставаат у иста дивизија. Тој што може 50 пати ќе стави у трета Колку има, дивизија. Како се викаат тие категории, дивизии? Дивизии нема А, Б, Ц, Д, и зависи се, на пример може да има, зависи колку држави ќе има. Може Аха, окей. 50 држави за 5 да ги Јасно, поделат, јасно, зависи. Јасно. Али претежно се тука по 7, 8 И си се држави. натпреваруваат во својата дивизија. Во својата дивизија, да. Истото е со пливањето, со атлетика, со бадминтон, со кошарка. И Горијан? Горијан е во кошарка, да. Горијан, граничен. Нели имаше нешто, го тргнале на страна, па не верувале дека е. Да, да, па повторно, да. Па се извинува американците, да, како беше? Да, да. Они си мислат ово Да, да, као демек не е атлет, него е партнер. Аха. Вика лажете вие нешто тука, разбираш? И како докажуваш? Е, па, Па нема, у Америка има таму 500 милиарди теста таму во вака, LA. Таму имаш психолози од најдобрите психолози што постојат во светот. Рачунај, во Лос Анџелес се случува И Олимпијада. што го тргнале на страна, Па да зема така, да сега, го јас не присуствував испитаат. таму, така ми кажа, да. Малку Така е. испитување. Легенда Да, Радуле е. раскажуваше. Да. Малце вика Легенда. испитување, после кога почна да се извинуваат. Леле, извинете, не знаевме стварно, писма, ова, дописи, вика. А е доста интересно, мислам, јас 2019 ја превземам специјално Олимпијада од Ана Петровска. Она се замина во Белгија, јас ме замоли дали можеш, викам не, мој што ова ми треба више три работи работам. Што точно си таму? Национален директор. Тоа е како председател на здружение? Не, председател, си имаме председател, национален Пере директор. Председател или не? Да, не, Љупчо Петровски е председател, он ја води више 14 години. Аха. Јас сум национален директор, спортски директор Дарко Крстич и имаме административци што работат. Таква е структурата на специјална олимпијада. На здружението што се вика специјална олимпијада. Структурата е, работиме според некој пропис се постои. Прописи од таму, Мора да, така, мора да. Таа структура да имаме, да, имаме пиар, кој им пиар добива посебни Што информации. подразбира национален директор? Некаква Национален директор да смисли стратегијата на и концептот на специјална олимпијада во државата, нормално со Као у стилу што настани да има, што колку, настани, каде, колку, да, целата организација и пари да донесеш. Такви ствари. А ти си тој што брка спонзор. Ја кога дојдов имаше 3.500 долари. Сега веќе Сега има стигнавме до 500. Како носиш пари? До се, па еве сега влеговме во ваучер системот, тоа се некои 20 на илјади евра што многу ни значат. Годишно. Годишно, да. Плюс фаќаме грантови, имавме институционален грант, некои 80.000 евра. Само да ти кажам, више тука се формиравме, ние се посветивме на тоа да донесеме грантови за да можеме да Тоа онака инфраструктурата да тргне Да. возот малку. Грубо изгледа, буквално идеш ти состанок, Состанок, лични молиш, контакти ги молиш, да, да, демонстрираш. Да, да, да. А онакви комерцијални спонзори? Па, Фирми? Фирми, да. Можам да кажам, еве, НЛБ ни се најголемите спонзори, Мотоцентар исто така. Ти си тој, националниот директор е тој што, па, иде да, и по претседателот. Состаноци, и договара, собира пари. Да, кажуваме. Нема, мислам, стварно нема кај да чукнеме на врата, сите врати ни се отворени. Специјална олимпијада, срамота. Да. Што до Знаеш, ова у прв поглед сите, че овие пари ја не перат. Де, бе, таман работа, глупости. Не можам да замислам како некој Пази, знаеш што е најголемиот проблем? Знаеш што е најголемиот проблем, што, на пример, волонтери или доаѓаат во специјална олимпијада и чекај бе, искача надвор, отвара здружение за лица со посебни потреби. Добро. И демек сега чекај јас да можам, ама лиценцата, тежината на спешал А, они отвараат они нови. Отвараат, да, вика, чекај. Види, РЛБ влага овде, ово, не ќе лапам паричко. Да, да, викам, види што збориш, да, да, тоа се дешава. Имаме такви многу и тоа е најголемиот проблем. Место мала држава, 2 милиони тука да се сплотиме сите. Чекај, извини, уште еднаш, отвара здружение. Здружение за спорт исто. Видел НЛБ дале за специјални потреби. За лица, да. И иде и моли спонзори. Моли спонзори, да. И затоа уствари кога ќе недоверба, ама ние со Абе, нелојална конкуренција се прави. И на овој ќе му биде тапа да одбие. Па не, ги одбиваат, не, знаат они. Виш имаат научено, ако не си специјална. Знаеш колку дури се враќаат сега. Е, абе, да вратиме, знаеш, ни бараат со специјална да бидеме. Има и такви случаеви, да. Тежина има лиценцата специјална олимпијада, они се под нивно, значи, закрило и без тоа џабе ти е, ти барај, дечко, ако не си. Сега многу е супер е спонзориве да знаат дека тоа е многу битна работа, да не Ние обуки правиме и националниот директор, и спортскиот директор, и пиар, и тренерите за како да работиме. Како да се Да, тоа е да, малце различен принцип со таков како тип. Онака секојдневниот однос да биде или Не, кои се стратегиите, како да се стратешки, како да и пристап на тренинг. Да. Тренерите, на пример, ги праќаме, не знам, за секоја програма, на пример за Young Athletes, ги праќаме на тренинзи за Young Athletes. Различно примаат, за како да тренира атлети со да, со тие потреби. Да. Одржуваме и тука семинари исто. Каква е распределбата на средствата? Тие парите што доаѓаат? Па, знаеш што сакам да прашам, дали на крај доаѓа до атлетот? Не, атлетот не добиваат пари. Ама се е бесплатно. Се е бесплатно, значи не се плаќа буквално ништо. Оваа година организиравме камп за атлетите што не можат да учествуваат на светските игри, што се послаби физички и не може да едноставно да учествува. Оваа година плаќаме камп, им плативме во десетина, 7 дена во Струга, се бањаат со родители, со све, и така направивме. Учества, пат, учества, се за светските игри, исто, ние си ги покриваме средствата со тие пари што ги собираме. Специјална олимпијада излага во пресрет на овие децава што се со интелектуална Ништо не се Добро, со средствата, значи, вие покривате организација на настани. Да. Сега знаеш за оние Еразмус проекти, таму се знаат буквално парите каде идат, што во средства, во плати, што во материјали, што Да, не дека сомневам дека е многу убава, благородна ствар оваа што ја правите и баш ме интересира дека очигледно е дека помагате на многу убав начин, ама наредното прашање ми е да не па имате предизвик да не ве знаат доволно луѓе. На пример, од проста причина да регрутираш специјални атлети. Сигурно, значи, има многу такви што седат и ради предрасуди, ради Не знам дали ја го знаете случајот со Ембла од Гостивар. Ја не го Не. Тоа беше пред неколку месеци, каде што родителите јавно се потпишувале за деца со Даунов синдром да не доаѓа со нив, да не учи во Стево Пендаровски што го носеше у школа ли? А, да. Добро, како е, појасни ми, извини. Девојчето во нормално училиште, не во специјално училиште, во нормално училиште си иде и родителите демека и не може на со другите деца, да. Родителите на другите деца се бунат овоа да не иде у школа. Да не, тоа е страшно нешто. Такви имаме не само еден случај, такви имаме многу случаи, доаѓаат да нема инклузија на тие деца. Никаква инклузија. Има закон за тоа, нели имаше закон во секое одделение, во секоја паралелка. Сега од наредната учебна година веќе нема да има специјални училишта, него ќе бидат само инклузивни училишта. И покрај тој случај нас ни се јавија од седиштето од специјална олимпијада, од УНИЦЕФ, состанок имавме, пошто тоа на CNN отиде ваму таму, сите голема Се дозна дека родители се, да, се тоа беше катастрофа, значи не знаеш. Па Стево Пендаров, председателот, за рака носеше у школа, тоа беше, имаше како тоа беше и наш член во специјална олимпијада. Атлета. Да, Ембла беше наш член таму во Тетово. И буквално тоа беше, не знаеш, и сега ние, да, бе, како специјална олимпијада пробувам, тоест наредна година. У поддршка, да. Тоа нормално, да, ама сакаме да направиме, да ги едуцираме сите професори, зборам професори по физичко, пошто ние тоа ни е нели спортот, за инклузивноста, како да се учествува, како да играат, како да има unified спорт. Значи буквално тоа ќе ни биде. Тоа е национална стратегија. И тоа треба тие обуки ние да ги држиме, тоа ни е следниот проект што би го направиле со. Јави се, бе, слободно. Не, бре, пишуваат. Ама имаше, бе, дацко, пред 2 години во Борис Трајковски бев јас. Па имаше на тој семинарот, да. Семинарот, да, што тој беше. Мариуш беше таму и таа Јени. Ете така. Тие се главните од специјална олимпијада и тие држеа семинар, ама нема кај нас и два дена. Странци. Странци од специјална олимпијада, седиште. Дека тоа ќе те прашав. Сега вие правите национална стратегија за обука на наставници по физичко за инклузија. Имаме ли кадар што може нив да ги обучи за они да? Па ние сега тој кадар го правиме. Ние Како се прави тој? Па на пример, еве, пред неколку години, 2019 беше тоа, мислам дека. Пред короната. Заедно, да, 19, со Факултетот за физичка култура и таму деканката Ленча, ги собравме студентите и му државме обука, пошто тие се после се професори по физичко или наставници по физичко, и така да они добиваат, се стекнуваат со знаење за инклузивно работење. И сертификат. И сертификат, да. Е, сега кај нас знаеш како беше? Од тие 40 сертификати што ги поделивме, само двајца волонтери испаднаа што сакаа да помогнат. Жарко Батич едниот беше и Даниела, една тренерка. А други бе дојдоа зашто им кажаа сертификат. Сертификат дека ќе добијат. Што значи тоа само? Па тоа многу значи, на пример. Не, чекај, од 40 само двајца. Двајца останаа волонтери, другите не беа заинтересирани. Да го примениш тоа што си го научил на семинарот. Кај мене у сала доаѓаат овие вежба. Вие сте го држале семинарот, да. Ама сега ајде има. После продолжила соработката да со нас. Примена на знаењето. Да ги примениме ствари. Да, да. На пример кај Жарко Они дојдоа, си ги подигнаа сертификатите. Два дена слушаа, си подигнаа, си отидоа. А на пример Жаре, еве, кај него до ден денес доаѓа некој, знае од Да бе, Адо и овој Јани. Доаѓаат и Жаре тренира со нив кросфит, на пример. Си тренираат бе у група, влагаат ги, знаат луѓе, регулар, прифатени, нема збор. Горијан доаѓаше порано. Дали имаше нешто што стварно научи како ново на семинаров, за да знаеш како на различен начин? Најбитното нешто беше што не се овие деца тука за да победат, изгубат или да се такмичат, него битно е да се учествува. Оноа што, знаеш, сега у модерно општество е као лошо и негативно, као за успешен човек нема што ти да е битно да се учествува, мора да победиш или не знам што, или крај на светот. И до негде ја го делев тоа мислење, али кај овие луѓе, знаеш, шамар ти маваат на семинаров, не. Многу е поголема играта и приказната тука. Мора овие да се вклучат за било каква победа, пораз, не е прашање тука, ме разбираш? Битно е да влезат овие деца, да се такмичат, да се осетат дека се дел од нешто. Слоганот на специјална олимпијада е: „Дозволи ми да победам, но ако не можам, дозволи ми да бидам храбар во обидот.“ Најс. Да, со Никлеман и со Гоце направиме песна. Тоа за секој е добар слоган. Да. Тоа е слоганот, мислам. Слоган за секој тоа. Да. Таа инклузија сегде треба постои. И знаеш, тоа ти ги отвара малку очите. Чекај малце сега. А има ли некој треба 10, 7 напред, не може. Или нешто за конкретни придобивки за тие Има, ние правиме, да, ние правиме. Сега моментално работиме на програма за млади атлети. Млади атлети е програма од 2 до 7 години. Ние малце ја проширивме до 11, ја ставивме, пошто знаеш, родителите уште не се свесни во тие 3-4 години, до 3-4, дека детето има некаков проблем. Претежно не се само со интелектуална попреченост, него и доаѓаат и овие со церебрална? Не церебрална, со аутизам, тука спаѓаат многу со аутизам дечиња. Кај тоа што не се води како попреченост? Па веќе се води, да. Не е како повисок. Тука, добро, не, тука аутизмот, тука спаѓа, сега уште влага и кај нас, ама Добро. Така, ние работиме во тие млади атлети. Зависи од левелот. Од левелот, да. И сега правевме Имавме од ГИС еден проект каде што буквално 8 месеци траеше и го видовме тој напредок на детето од кога ќе дојде, како не може он да соработува со волонтерите, него и на крај како правиме завршна приредба, представа, каде што он сам ги прави сите вежби. Таму имаш скокање на јажиња, протнување. Тоа е life changing. Да, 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 човече. Тоа цел живот понатака, тоа е друго. Да, има доста напредок, самите родители го приметуваат тој напредок кај атлетите. Да бе, се учи да слуша наредби, да извршува, знаеш, ти основни некои работи што нас ни се као по дефолт, ајде здраво за готово. Ама не е така, јас сме работеле ние од 2013, 14 година со деца со аутизам. На Зоки жена му по професија е дефектолог. И со друга е незе примарната работа што ја прави она за заработува во животот. Али ова е пасија во животот и има останато така. И тие контакти, и тие луѓе од факултет продолжиле да тераат од таа дејност. И ние сме имале сала за вежбање, сакате ли да пробаме ово, не? Ајде, викам, секој човек на едно дете. Едно четири-пет деца имаш и да, страшно е напорно да се работи, нема збор. Многу е напорно. Тие Ама секој нареден пат едно скалило искажуваш. Прогресот го гледаш има на прогрес, има, знаеш, едно споре тој, не викам не. Меѓутоа се учи на тебе, па дали ќе те прифати? Па има начин на кој треба да се однесуваш ти со него, не е туку така тоа. Тоа е, мене ми изгледа од ненормална важност и величина. Да. Ти, ја некоја таква за и сигурно многу луѓе имаат такво затуцано мислење, Охо. да мислат дека готово, тоа е такво и крај. Да. И нема тука, не, се менја ова ништо, Нема даље, да. Нема даље, нема, не вреди да се. Пази, има доста центри отворено кај што на пример работат, кај што дневни центри, кај што цртаат, кај што пеат песнички, кај што играат, значи буквално има кај нив многу активности што може преку ден да се. Е, сега проблемот е кај нас нема асистенти доволно. Тука е проблемот за тие, за инклузивните училишта што ќе се направат. Фалат многу асистенти кај што Фала, да. на самиот час ќе седи до него асистент, за да може да запише. Помагатели. Помагатели. Зашто мора, не можеш сега ти тие пет деца и јас сам. Ајде сега наредете се тука, тргнуваме вака. Едниот отишол тамо, другиот си чепка у зем. Сега мора еден со еј да го потсекаш. Ајде, ајде, идеме сега. Ама многу интересно за специјална олимпијада Македонија, пошто јас сум 5 години, 6 години сум таму. Има волонтери по 17 години што се. 17 години волонтираат и помагаат. Јас 17 години ја врши дејноста. Да, без 17 годишни го сватив, Не, 17 години волонтира. Дарко Крстич баше, сега стана спортски директор. Од пред 17 години затерал. Од пред 17 години. Браво. Сега прв пат ја зема пред еден месец официјално вработен да биде. 17 години беше волонтер. И секогаш на такви места да помага, асистент Секогаш. тука, помагател за све, ваму. За спортски настани, организирање. Па баш тоа ќе те прашав, дел од стратегијата дали подразбира и програми да се мотивира. Пази, да мене имате тоа ми е, повеќе такви тоа ми е луѓе. дејноста стратегијата да направам. Иначе све работиме, оперативата исто и јас ја работам со. Не, знам дека Пошто дејноста малце сме ти е тоа, вработени али Лети на ивенти, иде. Ама имаш све. настани, имаш организација, имаш Сега- спонзорства, ама има ли кампања или нешто за да мотивираш и регрутираш повеќе како тој? Имаме кампања, ние со Жарко Батич ја направивме најголемата кампања на националната телевизија на МРТВ. А, да, која Снимивме 28 епизоди. Во За? време на короната, за атлетите, пошто беа забранети салите, а Као они за се дома да вежба. За дома да вежбаат и секој вторник и четврток во 8 часот или у 9 идеше на МРТВ. Е, И сега они си гледаат дома и ни ајде, ногата, а позади мене стои Тоа еден пак е за атлета. атлетите. За атлетите, Не, да. за Не, сите јас што за се волонтерите со прашав. А Како да имате повеќе волонтери? Како да имате Па, знаеш повеќе како, многу е асистенти? тешко со волонтери да, пошто луѓето ќе дојдат, еј сега, кој ќе стане бе у У сабота, недела у 11, у ивентот, недела у у 11 сабота, сат, е. зашо ја Знам станам? дека е тешко, за тоа прашувам. Кој ќе стане? Ама мене едноставно, јас си сум држал тренинзи, ако нема кој да држи тренинг, сум идел, не знам, и сабајле у 9, у 11, и Еден се сат е на пополнуваме, крајот да, на еден денот сат. е Ама баш што ќе изгубиш дома ти кога во ќе си дојдам, знаеш, она друга енергија имаш. Тоа, ако ми дозволиш, сакам полично да те прашам. Од кај ти е тебе лично тој порив да се најдеш тоа и да го тераш? Добро, и ме да го јас со Жаре сме правеле муавет, мене од поодамна ми е уште од 2010, пошто бев болен од леукемија 2010 година. покрај таа борба која ќе ја поминеш и сваќаш дека нешто треба у животот да помагаш. Као тебе што ти помагале луѓето додека си бил, да. Значи, тоа ти беше тоа ми било, да, мене тоа ми било баш она лайф мотив у животот да помагам за било што, дали за луѓе што се болни од истата болест или за некакви. Кога беше? 2010 година беше тоа. 2010? Да, втора година факултет. Оздраве? Да, скоро, фала. А кога дозна? Удри доле се враќа. Дека имаш леукемија? Баскет играв, баш умало, нешто ми се стебни, доаѓам дома, мајка ми вика: "Чекај бе, нешто блед има една контрола", од контрола во Грчка на контрола, од Грчка во болница. Колкав беше? 19 години. 19, 20, 19 години. Ние се упознавме, да, и после 7-8 месеци, да. Другар ми вика: "Абе, дацко жив ли е, шо прави?" Абе, вика, нешто со крвта е, знаеш, има проблем, слабокрвен е, не е доаѓа на школа, на факултет. Добро, ја го гледам дацко на плоштад, ослабен, без коса, она. Шо правиш, брате? Сега него мислам, кој незгодно да му беше и си помина. Он ѕвона, вика, како кретено, еден кретенски, шо му е на човекот мој? Абе, не знам, ама, викам, ало, мороно, леукемија изгледа има, викам, дали си нормален? Не, бе, дечко, ова, викам, дај види, прашај, викам, изгледа не сака да збори сега, викам, не, никој не знаеше, буквално. Чекај, на 19 те диагнозира. Да, да, да. И, ама ти у тој момент не си знаел, па си дознал. Беше ли некој експериментално? Некако, како ти беше? Не, после хемотерапија, нели, тоа. Лечење не беше некој експериментално, тоа не е. Јас сум првото лице младо што си има лечен според тој светски протокол. Е, па тоа нешто знам имаш. Да, не беше експериментално, него кај нас, знаеш. Прв пат дојде. Прв пат, пошто е скапа таа терапија, на пример во странство кошта милион евра, кај нас здравството треба да го покрие. И мислам дека од тој момент почнаа више сите деца да го користат тој светски протокол на. И за колку време се извади од гомната? За 9 месеци. Не, бе. Да, 9 месеци, после нормално имаш уште 3-4 години одржување некоја терапија. Нели, идење на оние прегледи, да нема навраќање, не дај Боже. И тој начин на живот, тоа, таа случка ме гомна вадење. Тоа, да, и стварно да се бавам со вакви. Значи ти си доживеа стварно некако, да, некој интерен, да, да, внатрешен момент која што те натера да преиспиташ одлуки, те натера што те. Не, едноставно не ми звучи дека си водел лош живот претходно. Па не, спортски живот. Си водел спортски живот претходно. Не си, да речеш, не бира тоа. 180, да, не, немаш она, него едноставно не бира таа болест кога ќе нападне ништо. Не, тебе лично карактерно не ти се десило 180 степени. Ама не, стануваш посебичен човек, тоа дефинитивно, си гледаш само за себе, мислам, прво си се гледаш себе си. Кога стануваш? За време? Од последно тоа, имаше една жена што исто беше болна, имаше канцер, не знам на што точно. Вика, слушај, прво ќе бидеш ти, па 10 места празни, па сите останати. Нема везе, таа не е така, животот си се терат, ама си се гледаш да се чуваш. Тој момент и другиот е главата. После тоа да вежбам и со такви. Добро, ама тоа звучи некако контра. Не, не е контра, продолжуваш, ама малце по. Си гледаш за својот грез дека може утре све да заврши. Да, се може да заврши. Ама знаеш како, океј, тоа е едно, а од друга страна те мотивира да се да даваш. Да даваш, буквално така да даваш. Над себе во бесконечни количини со специјална олимпијада со се. Па и со 3x3 што. Буквално исто. Дури 3x3 едноставно многу мои средства имам вложено. И ми се немаат вратено, го терам проектот пошто го сакам. Не дека имам некоја финансиска некој бенефит, финансиски да рече. Осеќаш како потреба, како должност, како благодарност, да, за вторава шанса. Да, не го прави, он нема кој друг да го. Нема кој да го прави, ти така го цениш сега твојот живот. Дури префрлам средства од некои други фирми или ова за да може да функционира нешто. Браво, бе. За специјална олимпијада сме немале да платиме звучници, судии, јас сум плаќал од џеп, чекај колку имам, со тој се договараш да се одржи настанот. Сендвичи сме се молеле, да, дајте ни без пари. Дали си религиозен човек? Па не многу. А духовен? Ова се духовно задоволство. Црква ли не нешто да. Не паѓаш у несвест. Не паѓам у несвест, ама. Ова се, знаеш, нема поисполнителна работа за духот. Да, тоа ме исполнува мене. Да, нема. Многу книги прочитани за мотивацијски, тоа е многу битно, тоа што си таму. Таа е една Секрет, таа нема да ја заборавам, сум ја читал Книгата три пати, да, Секрет. Од Ронда Бирн. Како, да, бе, ја знам. И другари ми ја дава. Што е ова, вика, сакам пари, пари ќе имам, бе. Не е тоа. Кога ја читаше таа? Баш у болница кога бев. Додека боледуваш. Да, бе, како се тој у гомната дур си, шо имаше момент као блиско е, чао, пријатно или? Да, имаше многу таков момент. Тоа одма после Еве ти кажуваат и сега Не, као тоа е тоа, не се знае. И кое е чувството, ужас? Нема ужас, се бориш, брат. Не, ама добро, иницијалното. Па осеќаш со ослабеност, ослабеш 15 кила за секунд, за два дена. Идеш, стануваш послаб, све ти е големо. Стресот да го прави тоа, не знам. Ама види, ти го прави тоа од кога дознаваш, многу е тоа битно. Да, ти кога не знаеш, не знаеш кај да знаеш, за што се нервираш. И свеќаш што си дознал, мајчински инстинкт тоа што. Леле, човече. Што би рекол дека ти има најмногу помогнато тој период за да ти ја одржи волјата? Оти ја желбата тоа за живот, брат. Да, тоа. Желбата за живот. Не се ја изгуби. Не, никој, ниту еден. Да, нема тоа предавање у старт. Нема, ниту еден момент немаше предавање. Дури смеење, зезање. А помисли некој момент? Не, ниту еднаш, ниту еден. Ама ете, тука било книгава, да, плюс ти дава она да си кажеш. Што точно ти даде книгата? Не знам, она да веруваш во нешто, во било што, дека сакаш да оздравеш. Вербата. Жаре што го збореш пред две епизоди, ти текнува со Па тоа е духовност. Тоа е духовност, не религија. Со пласибо епизоди, со пласибо книга, се разбираме, да. Со пласибо книгата, со оној човекот, да, уствари. Кажуваше Жаре, да. Е па тоа, уствари секрет е тоа. Само некои луѓе малце подругачија сваќаат. Било што да, имам пари, било што да веруваш, не знам, у цвеќе, ама да имаш верба во нешто да Знам, да те одржува, да ти дава. Универзум, да, многу интересно, мислам, ја препорачувам. Си ја имаш и ти врската со универзумот. Да, тоа е нереално. Томе им ја наоѓа на сите. Многу ми е. На мисија е да. Да. Па сакам што поише луѓе да така да знаат дека постои такво нешто, дека постои, сами се им се сами себе во контрола, ем има елемент на верба и самата таа помага во работа. Некако нема зборови за тоа. Да. И затоа мучам гостите да најдат зборови, дека ја неам. Ама од секој помалце нешто ќе да знаеме. Фала ти. Турка по патот. Не, фала ти ептен што споделуваш. Еј, таман работа. Се надевам ќе мотивираш, ќе инспирираш луѓе. Увек и до ден денес ми се јавуваат, мислам. Да, има тоа? Да, има до. Истото јас сум го правел. Бараш срекни приказни за да можеш да те мотивира да Некој што го поминал патот. Да. За тоа е најбитното нешто. Се ти можеш да му кажеш на некој да. Да, и тоа има шанса, функционира. Ја бев во истите срања. Јас за тоа прашав, како повеќе, како повеќе волонтери, како повеќе асистенти, за тоа, знаеш, тоа ме наведе. Да. Нема, значи, буквално. И знаеш, рандом ти се јавува некој. Рандом ти се јавува, дури мене, на пример, ми кажувале сестрите у болница, ја бе, овој се излечи вака и вака и ти идеш. Леле, бараш број, го бараш од каде, што е број, супер, све ти кажува вака, така и знаеш, ти дава поголема. Што да правиш ти? Мене ми се јави, нема, човек од Долно Свиларе, жена му била болна. Никако да се најдеме. Се наоѓаме, се јавиш како брат ми е. Леле, човече, Андри, овој. Стварно, мислам, и тоа те мотивира после да помогнеш во некој друг, на други особи, лица. Ништо во животот, после тоа не ми било тешко, на пример, баш вчера една случка, жена паѓа со точак, ја до колата се враќам, мислам, не е со убави зборови, два што ми кажа, што сум ми помогнал, тоа е, секој треба да го направи, не дека, ама јас можеби различно гледам. Повеќе добри дела. Многу убав момент ме подсети сега, дека праксата, значи ти кога го практикуваш тоа скоро секој ден, а што е тоа? Еве некое добро давање, добро мислење, знаеш како се вика тоа, еве помагање на, еве имаш, еве на таа жената. Кога тебе секојдневно дел од животот го мислиш и го правиш тоа, ти станува автоматизам. Навика. Тебе автоматски ти дое да помогнеш на жената. Буквално, ама баш вчера ми се случи, мислам, не размислуваш се, знаеш, Да, де. Обично, тој тип на човек баш си. Пред не, мислам, години беше, човек паѓа на улица кај Црвен крст, луѓето си поминуваат, никој не застанува, она гледам, јас застанувам пред човекот, за да не дај Боже некој да го удри, станувам да станувам, искачам од кола, го тргам на страна, пијан ли беше, не знам што. Ја верувам дека има елемент од тоа што е резултат од практикувањето. Да, да, значи, дефинитивно. Дури и за луѓе што не веруваат дека се такви, доволно е само да се присили, нека е и вештачки, неколку пати, за да стане повторено нештото и после станува преобразбата. И затоа во сите духовни филозофии, учења, голем фокус се става на зборот пракса, духовна пракса. Ти практикуваш добронамерност и ти станува дел од тебе. Од тебе, да, да. Ако ништо друго, направи го од себични причини, зашто те прави да се осеќаш Не можеш да го направиш. Ако ништо друго, викам, да, ако е тен до таму е дојдено да не кеш, направи го од себични причини, што го помогнеш, тебе ти е убаво после. Како не? Има хормонска реакција што се случува во телото, докажана дека те feel good ти се дешава, допамин, Идам на Водно едно сабајле, викам, ај чекај, ќе се качам пред работа, симнувам надоле, еден дедо нешто му падна, му го подам, синко, да си имаш убав ден. Абе, а денот не ми беше нешто на прекрасен од сабајле. Се вртам, викам, види бе, денот ми го направи човекот, викам. И стварно. И стварно ми го направи цел ден, онака. Знаеш, она кога ќе ти каже два убави збора човекот. Значи, 3 на 3, специјална олимпијада, дека ти на почеток почна да набројуваш. Што се активен, Даци? Текбол сега. Текбол, о, ја не знам. Текбол. Чаман, бе, дечко, па, што. Да. Се враќаме на текбол. И уште две фирми, ама тоа се пода. И уште другата работа. Кажи ги, за не ги заборавам. Да, имам градежна фирма, тоа со татко ми нешто Тоа си сега. Професионално. Да, професионално, тоа татко ми го тера. Иначе вработен сум професионално во Неотел. Е, да, бе, и тоа, софтверски инженер. И софтвер инженер си. Да, и имам една и софтверска фирма исто моја. А у Неотел што си? Софтверски инженер. Таму си работиш. Да, си работам таму. Да го поздравиме маркетинг директорот Даме. Даме. Што програмираш? Не програмираме, ние сме сектор за развој на нови бизниси, имаме Нео ТВ наш проект. Не, ти што правиш day to day, софтвер архитект? Ние го тестираме и го имплементација видео стримингот, ние го работиме тоа. И за тоа може да се. Не, видео стримингот ние го работиме. Мислам целиот проект. Пакетот другава фирма твоја го Не, не, не. Или за дејноста во Неотел збориш? За дејноста во Неотел. И Неот, мислам буквално Неотел си го целиот развој, одржување, сервери, изборам. Јасно, нешто ако треба ситно, иначе Јава е предност. Добро. PHP, Јава, тука ни се. Гледаш дека мора да има, нешто мора. Мора да има, нешто, ако некоја скрипта, негде некоја библиотека. Да, ама тоа ми е. Значи ти си Јава. Тоа ни е. Јава. Јава. Ајде текбол. Повели. Дека почна да го кажуваш. Ќе видиме, ова многу ќе биде интересно. Само пред да продолжиш. Ја го изгуглав, за да успеат други луѓе да го најдат. Треба да пишат TEQ. Q. А, не е CH. Не, не. Тек. Ти отиде на тек као технологи, да. Ја отидов на take. Аха. Ама не, TEQ бол. И ќе ви искочи за кој спорт сега ќе збориме. Текбол, значи, слоганот им е World is curved, пошто масата е крива. Светот е крив. Да. Еј, сега да се најдат некои flat earthers. Многу интересно, пошто сега Европско првенство ќе има во Јане Сандански. 20. What? Да, Европско. Тука? Тука во Јане Сандански, 25, 26, 27 јануари, сега ќе биде. Тоа сега, бе? Сега, сега. Тоа, пошто јас многу скоро почнав со ова да се занимавам и веќе беше организирано Текбол Федерација со општина Аеродром, тоа. После тоа во ова лето ќе имаме Адрија тур некој во Сити Мол најверојатно ќе биде, ќе видиме, уште претпоставувам ја дека таа локација ќе одбереме. Пошто имаме добра соработка со 3x3, мислам дека и ова ќе го оставиме како проект таму со нив. Ај сега, дај ми зародиш на спортов од кај искочи. Ја прв пат у живот го гледам, го слушам. Спортов искочи, пак ќе ти кажам, Црногорците се криви. Што збориш? Да, пак они ми се јавија мене, вика: „Даци, слушај, ние сме као главни застапници на текбол масите, више многу добро А, не, не, ти збориш за тука од кај искочи. Не, а општо А, спортов поимот кој го измисли? Маđарска, мислам дека у Маđарска имаше баш искочено 2012 или 15 За година. Тие што не слушаат или гледаат. Ја гледам закривена пинг-понг маса и 2 на 2 Фудбалска топка. играат сервис. Да. Сервис у мало, ама мора да тапне на масата. Бе, презабавно е. Презабавно. Презабавно, да. Особено што знаат фудбалери. Јас се нафатив на ова ради тоа што мало стално се играло серва, најпопуларен спорт кај нас било серва и баскет, немало и фудбал, нормално, сервата и баскетот ти треба двајца играчи или шест играчи, за разлика од фудбалот. И многу, многу интересно, мене целиот проект ми е да го овие маси да се постават во општините, за да може да се игра Онака free of charge. Малски. Да, малски да се постават. И Што тоа е една маса треба? Чекај, што значи јас се нафатив со ова? Што сега ти пак се нафаќаш? Па не може малце се Девети бизнис. Пак Не има бизнис. здружение, пак има федерација. Па не, уште не те го тераме као здружение, ќе видиме како ќе Сега се само формира, дај да популаризираме. Да, да популаризираме само, да. Само популаризираме и тоа ни е целта да го популаризираме во општините. Кај нас кои се играчите што ќе играат? На ивентов во Јане Санаски ќе има наши? Пази, ова го користат сите клубови, зборам овие. За загревање. За загревање. Значи, јас сум гледал во Хрватска. Клубови, светски клубови, Реал Мадрид, Да бе, имаш Фудбал. Фудбал, да бе, сите Марсело и Роналдо играат со Чаби Алонсо и што и се зезаат на баскет, баш пише на YouTube да видиш кој све го рекламира овој спорт. Текбол, не знам таму премиера играч. Неймар, Ова си е алатка за фудбалери да, си вежбаат таму се ли тргнало, да. Скил и загревање ме интересно. Па нормално дека Роналдиньо ќе Кој би други вакви работи. Мислам, има многу, многу, многу. Еве го доле тоа баш третото видео. На базенов? Да, и тоа истиот принцип као буквално е луѓето Еднаш тапнува надвор и поен. Колку пати смее да жонглира? Три пати. Три допири. Да, три допири, ако еден на еден играат. А ако сме два на два? Исто три пати имаш. Колку пати смееме да си ја подадеме ја и ти играме? Па ти можеш еднаш кога му Три допири да му дадеш, а, три допири да, да, да. А, еден, два, три. Одбојка. Браво. Многу интересно. Прејако е стварно. И која 27 јануар Јане Сандански? Леле. И македонски тим ќе нема или репрезентација си или тимот? Ќе мислам дека ќе играат и македонски тимови. Сега не сум запознаен баш со ивентот, пошто го организира општина Аеродром и Јане Сандански, ќе видиме што Па ќе одиме, ќе видиме. Ќе одиме, да. Ајде бе, земи поен. Ова знаеш како ќе се разиграат Рака утре, не сме. Рака не сме, да. Али многу го користат и многу е Фудбал, многу... пинг-понг. Е, така. Сервис. Да, сервис. Па фудбал, сервис, фудбал. Многу интересно, стварно многу интересно. Тајланд. Стварно интересно. И тоа светски Презабавно. У кое мало ќе има прво маса? Па не знам, се Аеродром мислам дека први ќе зашто ги носите? Нели може некој да го иззида тоа? Па се зида, да, такви се. Дрвени Те молам, зидај ги, ако ги ставиш онака, да за три дена ќе го нема. Не, не, мислам баш во бетон. Во Подгорица имаат ставено неколку маси во Иззидани се? Тие се, да, ставени се, не се мрдаат и буквално си стојат. Ама оригинал оваа масава не е оригинал, не е, не е бетон. Бетон, туку е пластика. Некоја пластика, некоја витка да, направена. Да, за кај нас јасно, јасно, јасно. Кај нас мало не смее такво да има. Као шипки беше ги ставја на кеј, тие мислев дека пократок рок ќе имаат, ама не, ама се користат. Добро издржа, да, еден од најбољи проекти во историјата. Па треба да иде до кеј да прави белја. Сваќаш, а вака пред зграда му е, ќе ја сруши љулјашката. Реално. Сега седат да, вагабонти да, пред мало, е, ај ќе одиме 20 минути до кеј да правиме белја. Нема, за тоа се живи. Се трча на кеј. Да. Fuck it. Да, у принцип тие се работите што се занимава. Што се плановите со текбол? Текбол ни е првиот план ни е да организираме таа Адрија Тур што они планираат, ние да бидеме дел од тој Јадранска лига. Та ти така почна, ствари, дека со црногорци да се фаќаш, па. Пак со црногорците, истите црногорци што го 3x3. Водеа 3x3. И они Да, случајно дојдоа, вика: „Еј, слушај, Даци, ти си ни за ово Скопје.“ А има квази спортови. Да, и сега почна да му се јавуваат неофицијално еден исто баскет турнир, не е 3x3. Не можам се да откријам, утре баш имам состанок, ќе се организира на плоштад кај нас ова лето. Ти дури да дојдеш до состанокот, тоа ќе се објави, брат, за две недели, така да живот. Така да веќе ќе си бил. Red Bull Half Court станува збор. Ми се јави од Србија, најверојатно ќе го правиме тука, прв пат во Македонија, до сега се боревме неколку години да се организира, требаше. Каков е тој? Red Bull Half Court е у секоја држава, Red Bull си прават свој турнир, она баш Ова е 5 на 5? Не, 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 3 на 3 исто, со мрежа онаква чейн. Железна мрежа со Тој стрит фил. Стрит, буквално, и светското првенство оваа година е во Белград. И така, да, и од сите земји. А кај нас турнир би направиле само? Кај нас се, значи, сите земји прават турнири, не знам, 120, 130, и идат на тој завршен турнир што да, мислам дека една година у Алкатрас правеа завршен турнир. Тоа ми е многу познато, да. Знаеш ли? Да, буквално таму Америка беше, да, Косово више таму 5-6 години учествуваат, ние до сега сме немале турнир. Да. Сега ќе биде првиот 3 на 3 што ќе биде half court. Значи ова не е FIBA 3 на 3. Не е FIBA 3, ова е посебно Red Bull си го организира. На времето. Заради нашата, пошто стварно сме се трудели секој турнир да биде со одредени стандарди и не правиме на пример турнир колку да има турнир баскет, туку правиме турнир за да биде по сите стандарди, за да биде интересно за општината, така за градот, за Абе, шоу прејаки се стварно, добар ивент е, добар. Доста више од импровизација, тоа сум им рекол, импровизација не ни почнувам да правам тоа. Не правам импровизација. Ама слушај, ај бе, нема ова. Награда ќе даеме, ништо да не ставиме, само турнир. Не, не, фала ти, не го организирам, имаш луѓе што сакаат такви турнири да организираат. 3x3 спортски исто како маратон. И во специјална олимпијада се формираат, нели, секоја општина место да ги поделат, да ги здружат парите за да се направи нешто екстра големо. Ја. Тука кај нас си прават селски турнири да си игра баскет, да земат некоја заработка тие што ќе организираат. На обичен кош, без публика, без ентертеймент, без мрежа, само колку да се изигра. Не, не е битно, па што и немој Даци, знаеш, ќе се збогати ако прави кај нас. Да, Даци. Милионер стана тоа. Да, е тоа, поише вака, како се прошири повеќе, видеа, материјали. Дури имам видено дека мои видеа вадат ова и покажуваат за спонзорство. Тоа ми имаат кажано. Бе, ти нивниве кога ги има, си ги има лайв, ги гледаш на стрим. Да, да, ние буквално ако не си стрим, таму, да, прејако враќаме, она, ако има некоја спорна ситуација, враќаме да видиме што се случува. Реплеј. Ептен се добри, многу се добри, стварно. Топ турнири. Буџетот што го имаме, ама пробуваме максимално да извлечеме. Некој од овие настани, некоја интересна фаца што сите ја знаеме, NBA нешто има улетано. Ти знаеш зашто прашувам? Памтиш на времето стритбол, Adidas, Коби. Да. Не, не, имаат играно, мислам, доста и пак ќе го кажам, Кајри Ирвинг, мислам дека играше во, не знам, во Париз на некој 3x3. Не, мислев ти со некој лично да не си се видел, поздравил. Па не, едноставно што имам многу контакти, мислам, преку кошарка со Вучевиќ ми е, еве, мој пријател, можам да кажам, си имаме. Преку Црногорецов? Да, мислам си имаме Радулица исто доста сме седеле неколку пати во Црна Гора. Клемент Препелич кај мене дома бил во Црна Гора пред да го освои европското. Беше кај мене дома, после тоа му викам: „Слушај, ако го освоиш европското, дрес да ми даеш.“ Го освои, го нема никаде, викам: „Еј, дресот кај ми е од европското?“ Јако. Да, он кај мене дома бил, се тоа преку кумов што јас што сум му кум, уствари, на Владимир. Дај кажи за кумот поише. Владимир Михајловиќ. Е црногорски репрезентативец. Да, сега игра во Морнар Бар. Веќе 32 години е, има со прекрасна кариера. Беше, а ја не го знам, а по шо би го знаеле луѓе? Беше по најдобар, најмногу поени во АБА лига, во Јадранска лига, која е трета во свет, во четврта во свет. Шо позиција игра? Бек. А Бек. Да. Добар е. Поздрав е и до него. Ќе му кажеш да Ти си му на него кум? Јас сум му кум, да. Викам, Ти кај ме имаш најде, викам, крстено неговото дете. Двете деца му ги имам крстено, да. Викам, Како таа конекција, уствари? Фамилиарно сте ви? Не е фамилиарно, него тоа случајно, буквално, летуваме уште 93-та во Леле. Улцин и ние таму се запознаваме на плажа и кога деца сме си рекле: „Еј, абе, слушај, кај кој прв се жени, тој да му биде кум.“ Она 14 години. Што значи? Овој станува познат кошаркарон. Игра во Олденбург, игра ваму таму и да нема везе. Прави свадба и ми се јавува, вика: Вака и вака. „Куме, жити како што сме се така договориле, вика, ти ќе сакам кум да ми бидеш.“ Викам: „Чекај, бате, Никола Вучевиќ.“ Слушај, викам, не, ние се дружиме. Чекај, вие контакт одржавате? Да, да, се одржававме цело време тогаш. Ама не нешто да паѓаш у несвест. Не бе, се дружевме онака. И он вика: „Слушај, вика, ќе.“ Викам: „Че, као кум да ми бидеш.“ Вика: „Че, бе, Никола Вучевиќ, Страхиња Милошевиќ, имаш милион луѓе што.“ „Не, вика, сакам ти да ми бидеш кум“, као, и така се почна приказната и до двете деца, него го црква го венчав, двете деца му ги крстав. И, јако, ја не го знаев. Закон. Да, да, да. Закон. И тоа баш оно фамилија, едноставно, секој ден, секој ден имаме Знам, често идеш до Црна Гора, секое лето си таму. Да, да, да. И така и се деси. Па за другар му. Не, не, сега знам зашто. Ама побратим имам таму и татко ми, сестра ми се омажи у Улцин, се да спојува со тој Улцин. Ама имаш потекло? Да, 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 имам, баба ми е црногорка, да. Ама она е сосема од севера. Тоа ли копаш да најдеш, бе? Не, не копам, него тоа. Зашто си отишол in the first place таму? Стално мислев дека има некој црногорско потекло. Али чудни се патишта, да не можеш да поверуваш дека као сме отишле прв пат на одмор, татко ми се спратимил со човекот што до ден денес се нераздвојни. Јас рандом тој кошаркар стана. Да, ја кум станува, ама сестра ми се мажи таму у Улцин и као. Многу јако. Се се случува во тој Улцин. Дури мене ми се смеа доста таа Црна Гора, сама и у Грчка, у Грчка не сум бил на одмор, но три пати. Дури расправиите дома би се само за тоа, кај ќе си иде на одмор. Каде у Црна Гора? Каде у Црна Гора? Не, као, не, се знае, се прави таму компромис, идеш 10 дена Црна Гора, пет у Грчка. Тие куките се убавите докс. Да, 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 да. На море, ко на сплав. Што друго останува, планови за специјална олимпијада? Специјална олимпијада, светските игри ни се оваа година, се спремаме, имаме документација во Берлин, па година со Берлин. Да, да, јуни. Што значи се спремаме? Спремаме, имаме документација за еден атлет, сега правиме, моментално се прават тестовите, односно здравствените тестови за секој атлетите и партнерите. Потпугнуваш документација, буквално, кога ќе слеташ таму, ќе го видиш со слики. Овој знак, тука ќе чекаш, ќе свртиш десно, тука ќе чекаш. Се им е организирано на Се знае, значи, уште од сега кои атлети сега, одат? Сега, сега се знае. Кошарка ќе идат овие наши? 30 атлети, не. Специјална олимпијада ни дава квоти. На пример, оваа квота ни вика оваа година имате пет пливачи, тројца машки, две женски. Имате женски кошаркарски тим. Аха. Од 10 луѓе. Толку се женски се, тренерите машки, на пример. Што одредува на нив да ви кажат дека е баш оваа година 30, а не 30, 20? Од тоа што го прикажуваш работата во претходните години. Јасно. На пример, сме иделе со еден двајца кога сме немале активности, сега како функционираме. Тука нема ствари како на олимпијада, нешто норми, wild card, не, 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 чуда. Не, нема, се е на ниво на цела држава, квота, толку луѓе, така, исполнете. Исполнете, да. А, не ви кажуваат 30 вкупно, ви кажуваат по спорт. По спорт, колку што, колку делегација ќе иде, колку медикал став дали ќе има, колку ќе бидат, дали еден, дали двајца. Може да се случи да ти каже спорта вие да немате за тој спорт ништо. Не, не. Значи, тоа се знае, одредено. Пријавувам извештај секоја година, правиш. Океј, така. Значи, они знаат и они, океј. Според тоа они го прават. Имаме пливање, атлетика, бадминтон и кошарка. Делегацијата е 30 луѓе вкупно. А 3x3 репрезентацијава шо бидна? Се знае тоа уште сега? Не, со олимпијада за наредна, на пример, ништо, тоа не сега се собираат поени за наредна олимпијада и моментално квалификации или има како иде? Квалификации игравме за европско оваа година, 2022. Секоја година таму имаш квалификации, европско првенство. Квалификациите се во јуни, европското е во септември. Чекај, како правиш репрезентација на Македонија у 3 на 3? Според, прво, тоа е федерација си го прави. Екипата, федерација си го прави тоа. И претежно екипата или еден играч може да се замени за да Дека не можеш, ај тројцата најдобри играчи, не, ако они никад не играле 3 на 3, да, џабе ќе ги ставиш. Па добро, може и така, на пример, некој Може, ама нема да е тоа, не е екипата. Некои репрезентации, на пример, зимаат и 5 на 5 играчи, никад нема игра на 3 на 3. Е, затоа, значи, не може така. Треба. Види, и лошо е како ние нас правиме, како Македонија ќе одбере. Ние, на пример, го зимаме најдобриот тим. Така е, плюс сега може да се направи една замена. Од друг тим, добре. Ги земаме 12 најдобри играчи што биле годинава. И они тренираат заедно одреден период. Они си се кошаркари. Па веќе играат у втора, у трета, у прва лига, така, зависи. И во тој одреден период се прави таа селекција. Има тренер кај што ти тренираат месец дена и го ја прави тој најдобрите четворица, ги зима од тој што тренираат заедно. Значи тоа не е веќе у игра на 3 на 3 екипа. Не, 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 не. Па претежно, на пример, еден оваа година само еден заменет имаше. Тимот што постои, тимот што постои, тројца. А после, па значи постои. Ошо си Кино Влае, тие се тројцата. Тие тројца, да, сега да, Мичо не играше од Кино Влае, играше, не знам, Баже Димитриевски, мислам дека играше, они така оцени селекторот. Федерацијата. Дека, селекторот. Знаеш што? Ја исто имам почнато со кошарка. И стигнав до трета лига, младинска Соколи, нема везе. Битно, знаеш како се мало баскет у мало, 55 тројки, ако изгубиш, така, оди си дома, да. 4 сата нема да дочекаш. Нема, нема боли пар, тоа е. Ама знам дека вака на хартија сум бил дел од слаба тројка и имам тепано на велико појаки тројки, само за тоа што ние сме уиграни. Да, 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 да. Овој, на пример, нема шанси на десна страна да тргне, ама го знам на лева, ја го знам него кај да му ја пласирам топката, бам, он фрла бугарска влага. И го знам тој, сваќаш? И многу е, посебно у баскет е тоа изразено, у игра на тројка може да тепа NBA играчи, може да, преувеличувам нормално. Така е, може. Ама затоа ме интересира како правиш селекција кога важноста на уиграноста е толку важна. Знаеш како, ние сме, мислам, не сме мали, кога почнавме 2017, не, имавме само една екипа што имаше игра на 3x3 и тоа случајно они слушнале претходната година, играле Челенџер во Сибиу. И онака сами си се пријави. Од Ѓорче се екипа, си играат они баскет, не се двојат, тие четворица се. И си играат баскет до ден денеска. Молим леп. И, да. И отишле у федерација, има турнир таму 3x3, да играме Сибиу и ги пратиле, играат така. И после тоа, од таа една екипа, сега моментално имаме 12 екипи што тренираат секој ден заедно. Абе, легит. Ако нема турнир, ја ги гледам по Инстаграм, нонстоп играат они. Се сликаат, спаринзи си прават меѓу себе. И тоа им е Тоа им е, да. 3 на 3. 3 на 3, да, само 3 на 3. Така да е. Има и професионални кошаркари, има и овие што се рекреативци. Професионален 3 на 3, колку јако звучи. Да, има, на пример, више стварно се Кино Влае се буквално професионални, можам да кажам. Да? Да, да, да. Па добро, и Цого иде по интернационални, бе. Да, да, и они играат Тајланд, турнири, тоа победија. Абе, ја кога ги гледам тие турнирите, прилично хардкор играат. Има да, лак. По-мушки има, има. Има, има, има. Знаеш, кога гледаш 5 на 5 NBA, тоа е балет, 3 на 3 е. Сега една анекдота, доаѓа Тоше. Брутал, бе. Доаѓа Тоше у сите имал. Кој Тоше? Гечевски и вика, шо е воа, бе, ракомет? Да, такво е, многу е сурово. Татко, не е воа за мене. Шо е воа, бе, вика, ракомет, вика, борење, вика. На чарно имам приметено. Имаш, имаш. Има, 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 да. Зашто е така? Зашто е дозволено? Баскет. Баскет мора. Па има судија, значи па некој судија дозволува да е така. Не, некој, него мислам дека е направено таа. Дури кај нас, знаеш, кога почнаа кај нас да играат и пошто јас Челенџер, сателајт турнирите кои ги правев, викам осум странски екипи и осум македонски. И да си играат. Првиот сателајт имаше од осум странски, осум беа во четвртфинале. Сите игра, сите странски екипи, нашиве сите поминаа. Да. А, сите поминаа. Сега на последниот сателајт турнир имаше македонска екипа во финале. Убра. Да. И во полуфинале имавме две, И во четвртфинали имавме четири, сакам да ти кажам дека више пола-пола станува. Тоа што се работи, си напредува? Квалитет покажавме доста. Тоа мушки се игра баскет. Ама види, си им дал инфраструктура и шанса, јас стално ти го кажувам тоа, ме нервираат. Патот им го покажав, ја намерно ги викав. Не им го покажа, им го даде патот. Ова е, еве го, ти го градиш патот, реално. Баш, она, што е ова, не им судат ништо и зборам јас со тие, разговарам таму, играчи од Србија, вика, не бе, вика, на Челенџер уште појако, вика, баскет е, луѓе, баскет е, да. Ја ме уште појако е, вика, треба да победиш, вика, за да добиеш пари, вика, не можеш тоа така. Балет не играме, вика. Да. Ти отвараш платформа за откажани кошаркари, уствари, тоа не е играчка. Па не, не е за откажани кошаркари, они така го сваќаат. Знам. Ама при крај на кариерата, да. Ама од 7 години дете не почнува да каже, јас ќе бидам 3x3 шампион во светот. Па не, ќе играм у NBA првото. Е, сега тој пат ако не ова, јас може си ме спасил што не си дошол на време, ќе тргнев по тој пат. Има Страхиња Милошевиќ, он беше Final Four има играно со Партизан. И сега крај на кариера, почнува да игра баскет, се префрла со Булот да игра, освојуваат. И му викам, како, брате? Јеби га, треба да победиш овде за да узмеш паре, а вика на кошарка и да изгубиш, узмеш паре само. Плата се стига. Да, а овдека треба да има лактици. Да, е, па Prize Fund. И тоа има озбилни по 100.000, по 50.000 евра прва награда. Мастерсите се. Да. Озбилни. Прва, не е вкупен награден фонд. Не, прва. Ало, Булут е милионер, така? Па не знам дали е милионер, ама како не? Например, на Бос им е спонзор, на Red Bull е спонзор. Кај нас, например, наградите се околу 5000 вкупниот фонд, она. И така. 2000 со 1000, зависи, 500, трето место. Па и тоа не е мала бројка. Па не е мала за кај нас, и за нашиот квалитет. 10-12 турнири у 4-5 месеца. Например, за Челенџер треба пет до шеста позиција зимаат пари. Почнува од 30.000 евра, 40, имаше до 100.000 евра. Не е први два само. Не, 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 не. Браво. Па за тоа ќе иде ке ма боксови, лактици. Да, има. Вау. Дури, например, имаше Булут на договор направено, тоест Нови Сад, играш, загарантирани ти се 80.000. Он имаше, да. 80.000. За појавување. За појавување, ама ако хајпаш турнирот, го дигаш, јак играш. Ако освоиш, ти дава плюс уште 20, не знам, ако не освоиш, тоа е тоа, вика. 80. 80 ти се твои. И они така се овие, бе, елитните маратонци. Да. Ти на Скопски маратон мислиш тој доаѓа за фонд? Да, бе, сигурно пари му се дадени. Имаат appearance fee. Да. Исто и Булут. Исто имаше, да. Ама више, знаеш, кога го дигнаа до небо и више... А вика што више не игра. Па игра, ама многу послаба екипа. Абе, више. Биг Три го земаа поише парички, сигурно има Америка. Не, игра и нешто и вака гледам дека се појавува на некои турнири во Србија. Е, нешто ќе прашав. Дали има случаеви кај што официјалните кошаркарски федерации гледаат и во овие 3 на 3 играчи за потенцијални таленти за регрутирање? Во да се вратат, па знаеш како ово им Па доаѓа. Некад може не се отидени кошаркари, може се Не, сега ќе ти кажам буквално, пошто ово им доаѓа како припрема таа летна сезона и буквално многу е кросфитот и баскетот имаат многу, мислам, заедничка, сите баскетџи се спремаат со кросфит. Сега ќе ти кажам зашто. Табата на 20-40, Да, бе. Со Данило Лукич, мислам дека беше, тренерот на Нови Сад беше, сега е на овие, не знам како се викаше тимов. Он, на пример, што вика, правеле пресметки дека 20 секунди играч одмара, 40 игра. Пошто на секоја пауза, на секој dead ball, играч се менува. И сега треба 40 секунди, 20. 20 секунди да одмориш, 40 да играш. Уствари, тоа е многу интересно. И така се спремаат сите. Со интервали? Со интервали, да. И за да можеш да издржиш тие 10 минути, само со тие интервали. Они се 10 минути, 40 он, 20 оф. Ама 40 Да, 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 бе, да, имаш. Табата е 20 он, 10 оф. Ово е интервал, нема врска. Да. 40 активно, 20 пауза. Ама така се спрема, мислам. Е, па дупла табата, уствари. Дупла, да. Зависи дали ќе маш појако у одбрана или појако у напад. Ма како и да е, треба јако да маваш или ќе те маваат. Јаке, јаке, има интензитет. Заебано е, треба да си спремен, бе, тоа напред. Ама чекај, сега ти го сврте, ти го сврте, ти ми дае сценарио кај што кошаркари го користат го 3x3 као за припрема за наредната сезона. Ама, се враќаат обратно, некој што не бил го користат за припрема. Да, да, да. Некој што не влегол во официјалните кошаркарски води, ама излегол на површина како талент преку 3 на 3, па некоја кошаркарска екипа да го види и да каже: "И од кај искочи овој, дај да го ставиме у екипа на петта." Мислам дека поише навреда тоа кошаркари што се каже ти ко баскеташ ми играш, ајде бегај таму. Тоа им е поише као навреда, да, не. Зашто индивидуалниот талент у баскетот се вреднува повеќе. Иако е 3x3, да, треба координација и тимски, ама индивидуалниот квалитет многу се покажува. Баскетџииве што потпишуваат договор сега со клубовиве, за пример, за прва и за втора лига, да ме ослободиш кога ќе има 3x3. Да можам да играм. Чекај, значи има абе, баскетчи што прават договор? Да, да, со клубови. Ама втора лига. Ова кај нас, пример? Кај нас, кај нас. 90% од играчите таму играат у прва или у втора лига. Па кај да тренира у зима, што да прави? Си има случајно на плоштад на финален турнир и Павле Михајловски играше, играше тогаш у Вардар прва лига и го зема еден клуб. Дури од другава екипа му се јавија на тренерот, на Радуле. Радуле беше тогаш тренер. На Вардар? Абе, овој ти игра на турнир тука, ќе ти се повреди. Тренеров се симна, пошто таму живее, го извади, не смееш да играш или ќе те избркам. И не, со тројца играчи игра. Ај. Борба за пари, тоа беше кварни работи. Кварни работи. Сега си ставаат у договор, а? Све, сега у договор си ставаат, да, тој што сака. Помолим лепо за Тоа, you live and you learn. Да. И од тогаш почнаа да ставаат у договор за да не да се усогласат термините, сега не може да има утакмица и ова, ама да се усогласат. Ти нешто тренираш? Кросфит. Кросфит маш, од таму. Малце една година пауза правев сега, да, да. Пауза правев една година, се случки поише, дете, мете, ова, она. Опа. Да. И се направивме пауза една година и сега баш почнав да се вратам и Жаре ми вика ќе доеш кај нас во Почна веќе или прво да ќе почињаш? Почна. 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 Тоа наеднаш. Една недела, полека се. Еднаш неделно, годинава е два пати, неделава е два пати неделно, наредната е три пати. Отидов ја на тренинг и Видов го, гледав прво. Виде? Да. И? Знаеш што ми вика луѓе, ај баба ти пред камера. Викам, рикам, не, стварно рикам, абе, како може цел живот тренираш, толку ли се умори од 20 минути? Викам, вие не сте тачни. Стварно е ова, бе, какви камери, какви. И тоа, ја го гледам од поново, си викам, ништо не правиме. Скок, брпи, брпи, вратило и тие ништо, немаше шипки, немаше, дури може и полесно ќе ми беше, ти требаше шипка ми даеш на мене. Па тој ден дојде се нешто, а не? Ќе снимиме уште едно, ако сакаш. Ама стварно е, мислам, после од кога почнав кросфит, зборот ми беше да не залетувај одма на почеток. Не, не, знае, он не е 100 години. Полека и тоа со пола вежба, па со одмарање, со Па направи час на 10 години, 1000 и колку испадна на крај? Да, 1001. Не, 1010 направи. 1010. Степ Го правеше тој челенџот? Не, Step Ups имаме секоја година, чат, оние Hero Workouts на кратко, што се кросфит. Да. Некој што погинал у војна, ово она, и нивни части има како Hero Workout. Нели Murph е најпозната? Има чат, се вика, CHAD, нека од чат што чат. И 1000 Step Ups. Тоа толку едноставно звучи. Ама со панцир. Со панцир од 20 кила. Step Ups на кутија. На кутија. Step up, step down. Да. Еден. Другата нема. Step up, step down. Два. 1010 тогаш ги направив. Не, 1011, пошто 11-та Колку време те фати? Под сат време. Сат и нешто. Нешто, да. Има правила да бидат врзани, паузи, чуда не. Што сакаш, Тотал повраќај. Do your thing, for time. Сат време си тераш, а? Тоа на 350. Сакаш да се откажеш 1000 пати. Да, да. Викаш нема шанса. Тргна ти со 700 некоја помисла. Викам не се заебава, ајде за 300 не ме заебава. 500 ќе направам, па ајде до 700. Ајде викам до 800, ајде до 900. Ај се за 100 не ме заебава, ајде викам. И така ги направив 1000, беше кога ги И на крај. И уште 11 ќе направам, викам, за 11 години пред точно 11, викам браво Драгане, ајде. Се да, октомври беше тоа нешто, така беше, да. Тоа ти е за цел живот стекната способност сега да знаеш дека можеш. Ментално да се повеќе. Да знаеш дека кога мислиш дека е крај, како вика Девид Гогинс, тек си на 40. Така, 45. Кога мислиш дека готово не можеш, имаш уште толку у тебе. За тоа се битни тие, за тоа сакам маратон да истрчам се. Ајде, ништа, иди на ултра. Чекор по чекор, бе, чекор по чекор. Која са што возев 8 сата? Е, како помина тоа, бе? Како да објасниш на луѓе? Ништо не е тоа. Знам, жена ми вика, и ја бе го видов овој твој авто, ми вика, алал да моја 8 сата не можам да Ништо не е, седам. Ја имам ништо. 6 сати возено, Викам, Мавровска вајда. тура од Мавровијанови се спушташ према Дебар, десно према Бродец, Врбен, тие селата и надале. И тогаш најубаво ми било, онака стигам пред Врбен, најтешко ти е, и ми се јавуваат од болница као чистите се резултатите. Па нема појако што тоа си не Леле, кој момент е. Знаеш, она, возиш, викаш, леле, А те јаде црво. Те јаде црво, цел Испитување пат, си ама, направил, чекаш таже, бомба. знаеш, чекаш со месеци резултати. И само ти се јавуваат, ама најтешко ти е тогаш. Леле, После после најлесно ти е, летање, дечко, после летање. дали си Јако е. Јако. Добри резултати, летање. Јако. Батка, баш убаво вака, бе, приказни. Фала ви на Мотивирачки. поканата, фала ви што Што ми постоите. дозволивте, што ми дозволивте да си искажам. Еве, прва емисија вака лично да биде, не биде Long form. Да, да не биде за нешто конкретно. Аха, не, фала на тебе што сподели, што преубави, благородни пораки. Те запознав поубаво, фала, не се знаеме, баш ми е мило Да. зашто и се знаеме. И така, супер. Фала што не дружеше на Се гледаме во наредна прилика епизода и ова ќе биде ова? баскетов ќе ми Четврт. биде Тука ќе ти чест да стои. биде во ова Гоставаш? студио. Да, Абе, бре. што мислиш, ја не мога да давам, будала. Гоставаш Па за стварно? поклон за вас е тоа. Еј, може кај мене на подкаст да стои, може на Може. секој подкаст да стои. Тоа за Ау, ја мислев онака го Не, бе, донесе. па ти. Е, Барав и од ја, да. ресови, ама нема, сите ми ги испозема од тие 33. Ау! Леле, колку јако, фала е! Здрави, бе, ќе Фала имаш турнири, највише. ќе си дојдеш да си промовираш. Вилсонче. Слушај, викам, Шљак! Батич, гледам дрес, кросфит, мајца, викам, јас баскет, викам, ова А има. види вам. Да, да, видов, абе, тоа и викам, мора овој да се Молим, уклопи во молим. студио. Стакнут Малон! Брат, Иен. фала највише. Фала ви на вас. Фала, Драгане, видимо се.